Breaking news, вика Косово го тестира првиот домашно произведен камиказа дрон. Инаку ние, као држава, пред 2 години почнавме со план да се почне производство на, исто така, на домашен дрон. Ваков сличен, мултифункционален, кој што можеше да биде офанзивен, да носи експлозив и да се понаша као камиказа, и да биде извидувачки, разузнавачки, комуникациски. Требаше да се вика дронот Кораб. Арно ама, кога дојдоа овие најпаметните, што сакаат да ја прават државава многу горда, го прекинаа тој проект. Зашо го прекинаа? Затоа што они имаат една бизнис идеја да направат конзорциум со наша домашна компанија. Таа домашна компанија да ја искористат дозволата за производство на оружје, да донесат една унгарска компанија овдека, и таа унгарска компанија која ќе биде во конзорциум со една наша домашна компанија која има дозвола за производство на оружје, да направи лабораторија за research and development на високотехнолошки оружја кои што ќе користат кинеска технологија, тоест чипови Huawei. Заради тоа го прекинаа домашното производство на дрон, за они да направат бизнис кој што потенцијално може да ја чини оваа држава, нарушување или раскинување на договорот за стратешко партнерство со САД, бркање од НАТО, бидејќи ние потпишавме како држава договор со НАТО и САД дека во Македонија нема да се употребува Huawei комуникациска технологија. Никаква. И во шемава се вклучени потпретседател на влада, неколку лица од Агенцијата за разузнавање. Не е добро тоа. Се мешаме у работи у кои што не треба да се мешаме.